Премиерот Талат Џафери упати честитка со желби за мир, здравје, благосостојба и хармонија во душата, семејството и државата. Ова е празник кој поттикнува солидарност и духовна сила кај луѓето за меѓусебна почит, за трпение и разбирање како единствен пат кон посакуваниот мир. Затоа да правиме добри дела, да бидеме секогаш еден до друг и со подадена рака еден кон друг, да напредуваме сите заедно. Честиташе Талат Џафери. Честитки по повод празникот испратија и Ковачевски и Мицкоски. На муслиманските верници да им го честитам големиот празник Рамазан Бајрам, да им посакам здравје, среќа и берекет ним и на нивните семејства. Во овие празнични денови ви посакувам искрени желби за радост, спокој, благосостојба и духовна сила. Рамазан Бајрам е празник на меѓусебна почит, солидарност и разбирање. Токму врз овие вредности ние заедно го градиме нашето општество. Напиша Ковачевски на својот Facebook профил. Свои честитки упатија и кандидатите за претседател Стево Пендаровски, Гордана Силјановска-Давковска, Билјана Ванковска, Максим Димитриевски, Стевче Јакимовски, Бујар Османи и Арбен Таравари. Рамазан е месец на добрина, милост, љубов и простување. Со најубави и искрени желби ви пожелувам празникот да го поминете во мир, радост и среќа, опкружени во вашите домови со своите роднини и пријатели. Честитаа претседателските кандидати.